Първият дневник на регионалната телевизия УДВА ке гледате. Официалните резултати на ДИК се совпадна со првичните. ВМРО-ДПМН е победи на предвремените парламентарни избори. Победата на ВМРО-ДПМН на предвремените парламентарни избори денеска им ја честита и председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов. Лидерот на СДСМ не ги признава изборните резултати, најавува приговори. Ветувањето двојазичност не е трик, вели членот на извршниот и централниот одбор на СДСМ Мухамед Зекири. Новинарот Тричковски пак на својот Facebook профил напиша дека официјалните резултати од изборите се резултати на украдените гласови од БЕСА во корист на ДУИ и од СДСМ во корист на ВМРО-ДПМН. Од останатите вести во политиката во Дневников за големиот потенцијал за развој на алтернативниот туризам. Во Струга панел дискусија за вклученоста на младите во јавниот живот. Учениците од Средното училиште Светина Мокрицки се вратија со бројни награди од надпреварот Лидер. Ова се само дел од најавите за настаните кои ги обработувавме денеска. Започнуваме вообичаено со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Државната изборна комисија официјално ги соопшти резултатите, се славеше до рано утрово. Голем потенцијал во земјава за развој на алтернативниот туризам. Четири члена банда украла 70 килограми злато во Франција. Официјалните резултати на ДИК се совпадна со првичните. ВМРО-ДПМН е со 51 мандат, наспроти СДСМ со 49 мандати, победи на предвремените парламентарни избори. По пресконференцијата на ДИК, обраќање имаше и лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Тој порача дека по составувањето на новата влада, Македонија ќе продолжи со зајакнување на економијата, отворање на нови работни места и стремеш кон членство во Европската Унија и НАТО. Официјалните резултати на Државната изборна комисија се совпаднаа со првичните. ВМРО-ДПМН е со коалиционите партии на предвремените парламентарни избори во Република Македонија освоија 51 пратенички мандат, СДСМ 49, ДУИ 10, БЕСА 5, Алијанса за албанците 3, ДПА 2. Според првичните резултати од превремените избори за пратеници во Собрание на Република Македонија одржани на 11 декември 2016 година и тоа врз основа на оригиналните записници за сумирање и утврдување на резултатите кои ги примавме во текот на денешниот ден, како и по првично извршената симулација на првичните резултати од страна на Државната изборна комисија, распределбата на мандатите, односно добиените мандати од подносителите на листи на кандидати за овие избори е следната. ВМРО-ДПМН е 51 мандат, ДПА 2 мандата, ДУИ 10 мандата, СДСМ 49 мандати, Коалиција Алијанса за албанците 3 мандати и БЕСА 5 мандати. Кога конечно Државната изборна комисија ги објави официјалните резултати, членовите и симпатизери на владеачката ВМРО-ДПМН излегоа да ја прослават победата широм Македонија. Централната прослава се одржа во Скопје, пред седиштето на ВМРО-ДПМН. Оваа победа за ВМРО-ДПМН и коалицијата Подобра Македонија е 10-та победа и 10-та поддршка од мнозинството граѓани на Република Македонија, изјави синоќа председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Тој нагласи дека победата на ВМРО-ДПМН им ја честитале високи представници на Европската комисија. Драги пријатели, уште еднаш многу ви благодарам за вашата поддршка. Мојата главна порака вечерва е дека треба што побрзо да се формира новата влада, да продолжиме со силното темпо на работа, да се вратиме на патеките на економијата, да се вратиме на патеките на сите реформи, вклучувајќи ги оние поврзани со членството во Европската Унија и НАТО, и на отворањето на нови работни места во Македонија, како и поддршка на сите категории граѓани кои треба да добијат понатамошна поддршка, кои што се исто така дел од нашата програма. Имаме ветено многу работи во програмата, ќе ни треба многу енергија, многу труд да ги спроведиме, но таа енергија имаме. Таа енергија имаме затоа што вие ни ја внесувате таа енергија.
Победничката атмосфера се почувствува и во Охрид. Прославата на членовите и симпатизири започна пред партискиот општински комитет, пошто се возеше низ центарот на Охрид за накрај да се продолжи на градскиот плоштад. Председателот на општинскиот комитет и иден пратеник во собранието на Република Македонија Љубен Арнаудов истакна дека граѓаните на Охрид се гордеат со победата, затоа што до последно имаше напната атмосфера. Многу сме среќни. Многу овие сите граѓани од Охрид е доживуваат многу победа. Беше доста напнато, беше доста тешко, али на излезба со 35.000 гласови освоивме некаде 16.540, додека противниците наши освоја некаде 14.000 и некој глас, разликата е 2083 гласови, така да една убедлива, чиста победа на ВМРО ДПМНЕ. Ќе очекуваме една стабилизација во државата и Македонија да оди во исправна насока, во развој и просперитет во една европска Македонија која ќе е добра држава за сите граѓани. Членовите и симпатизери на ВМРО ДПМНЕ, кои што синоќа прославува, сметаат дека со победата на владеачката партија и новие парламентарни избори, земјата ќе добие стабилна влада, а со тоа ќе се реши политичката криза. Тие очекуваат и економски просперитет на земјава. Тоа беше јасна победа, само што чека до вечера. ВМРО победи, стално непобедливо е ВМРО. Во иднина ќе бидеме уште појаки и подобри. Конечно очекувавме да заврши ова лудило, да победиме и да формираме влада, да ја стабилизираме Македонија, да ја напред. Многу сме среќни. Све најубо, победиме и ќе победиме повторно. Све најубо и подобро од што беше. Сигурен сум во тоа дека ќе биде така. Многу поздрав до сите граѓани што издржаа мирно, достоинствено и на убав начин што е прославуваме ова победа. Така и ќе продолжиме да ја градиме Македонија на убав начин, без некои несакани работи и сценарија. Во оваа прилика можам да го известам македонскиот народ дека ВМРО ДПМНЕ, преродбеникот, наимарот, градителот, лидерот, заедно со народот на Македонија, ја спаси Република Македонија од федерализација, кантонизација и распродажба. Света земја е Македонија. Сега очекувам душе да се позајачат државата, да институциите да делуваат поубаво уште, појако, потврсто и напред. Економијата да се зајакни, цвети и работи. Све што она што го кажува во програмата. Се очекувам да се состави владата и конечно окажви дуи, демек тој што е што има добијано најпоиќе гласови, треба со него да коалицираат, значи да нема никакви игри и да се коалицираат со ВМРО ДПМНЕ. ВМРО ДПМНЕ си има програма, реално, може да е малу во повеќе страници, не е важно, даена е со рокови, за разлика од другиве, кои немет ни рокови, ни програма имет, некој памфлет има, некој флаерчина, така да све што рекли до сега, е од 10 години на власт, све што е зацртано со рокови и све е и остварено. Значи, тука нема од што да се плашиме, дека нема нешто да се остварите или да се направи. Дури тие беа и со народот, и од народот бара потреби нивни, што треба да се направи и на тоа ги задоволија сите. Инаку во неделата во Република Македонија се одржаа 9-тите поред парламентарни избори, а 4-ти предвремени. Победата на ВМРО ДПМНЕ на предвремените парламентарни избори денеска им ја честита и председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов. Во делот своето обраќање председателот Иванов порача дека очекува сите кои се надпреваруваа во изборната трка да ги поздрават изборните резултати. Во демократска атмосфера едногласно да биде поздравена и признаена волјата на граѓаните. Не сме да дозволиме да не се почитува волјата на граѓаните и да се создаваат услови за нови кризи, истакна Иванов. Пред се им честитам на граѓаните што покажа одговорност и излегува во масовен број да го остварат своето право на глас.
Годинава кога одбележуваме 25 години од нашата независност, покажавме демократска зрелост и го потврдивме нашиот капацитет за спроведување на фер, слободни, мирни и демократски избори. Сакам да им честитам на партиите што освоија најголем број гласови на овие избори, на победниците, и да им честитам на сите партии кои беа вклучени во изборниот процес. Очекувам сите кои се надпреваруваа во изборната трка да ги поздрават изборните резултати. Во демократска атмосфера едногласно да биде поздравена и признаена волјата на граѓаните. Не смееме да дозволиме да не се почитува волјата на граѓаните и да се создаваат услови за нови кризи. Релевантните домашни и меѓународни институции потврдија дека Република Македонија спроведе избори кои доликуваат на една европска и демократска држава. Им честитам на сите институции кои одговорно ја завршија својата работа и овозможија регуларност и кредибилитет на изборите. Почитувани граѓани на Република Македонија, согласно Уставот, законските процедури и временските рокови, по конституирањето на Собранието на Република Македонија, ќе го доделам мандатот на партијата што има мнозинство во Собранието. Потоа, очекувам во најбрзо време да се формира и новата влада на Република Македонија. Со овие избори, Република Македонија го исполни еден од клучните услови на кои се обврзаа лидерите со Пржинскиот договор. Очекувам, како што Република Македонија уште еднаш покаже исполнителност, Европската Унија да покаже доследност и принципиелност кон нас. Ја повикувам Европската Унија да изнајде начин и да овозможи напредок на Република Македонија на евроинтеграцијскиот пат. Како што сметав дека Република Македонија има капацитет да ги одржи овие значајни избори, онака како што поминаа, верувам дека овие избори ќе придонесат за крај на политичката криза и ќе представуваат почеток на национално помирување во Република Македонија. Ви благодарам. Лидерот на СДСМ Зоран Заев денеска на пресконференција изјави дека не ги признава изборните резултати и нагласи дека неговата партија и коалицијските партнери ќе достават приговори за изборниот процес до Државната изборна комисија во законските рокови. Заев одби да даде прецизен одговор кој ќе ја формира новата влада во Република Македонија. Правниот сектор на опозицијата ги има подготвено тоа што се официјални, точни, проблематични состојби ќе бидат процесуирани до Државната изборна комисија. Периодот е вечерва до 19 часот. Очекувам транспарентно одлучување на ДИК, низ институции на системот, пред очите на целата јавност. Рековте Груевски не сме да формира влада. Дали тоа значи дека СДСМ, ако биде во можност да ја формира владата, ќе коалицира со, како што велевте, до скоро криминалниот тендерашки коалицијски партнер на Никола Груевски, Али Ахмети? Да оставиме времето да покаже колкав е бројот на мандати, согласно тоа да чекаме да течат сите постапки. За се ќе бидете навремено информирани. По пресконференцијата на лидерот на СДСМ Зоран Заев, на која посочи дека не ги признава изборните резултати, најави приговори. Експресна реакција од ВМРО-ДПМН. Владко Ѓорчев посочи дека не е Заев тој што ќе каже кој победува. Победата е јасна и кристална, истакна Ѓорчев. Тој додава дека Заев треба да внимава на кого се заканува. Затоа што се заканува на над 450.000 граѓани на Република Македонија. Не може да не украде демократската волја на граѓаните на Република Македонија, истакна Ѓорчев и продолжи дека не треба да се играат со трпението на трпелив човек. Зоран Заев, поразениот, сака да ви украде победата. Сака да ги помножи вашите гласови со нула. Почитувани граѓани на Република Македонија, поразениот, убедливо поразениот, сака да стане победник. Народот одлучи, народот гласаше, Македонија гласаше. Нема, нема, нема
да му дозволиме да ја украде победата на граѓаните на Република Македонија. Нема да дозволиме да украде победата на Република Македонија. Имаме јасна, кристално чиста победа. Имаме победа во мандати. Имаме победа во број на општини. 50 наспроти 10. Имаме јасна победа во 6 од 7 изборни единици. Имаме победа во број на гласови. И тоа како верификувана, и тоа како потврдена и констатирана. Оваа изборна победа на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата ја верификуваа и потврдија меѓународните институции, ја потврдија и верификуваа Европската унија, Могерини, Хан, Обсе, Одир, најголем број на наблюдувачи кои што сме ги имале досега, Соединетите Американски држави и цела низа на земји со кои што имаме билатерални контакти. Почитувани присутни, Зоран Заев излезе пред еден час и се закани, продолжува да се заканува. Нека води сметка дека се заканува на 453.000 граѓани на Република Македонија. Зоран Заев и тие околу него треба да знаат дека се играат со трпението, се играат со трпението на трпелив човек. Се играат со гневот на трпелив човек. Овој народ покажа трпеливост, но доколку некој сака да му ја украде победата, таа трпеливост многу лесно ќе премине во гнев. Ни треба мирна ситуација, ни треба честитка, ни требаат европски манири. Членот на извршниот и централниот одбор на СДСМ Мухамед Зекири вели дека двојазичноста која ја ветува опозицијскиот лидер Зоран Заев не е трик за привлекување на гласовите на албанците. Во интервјуто за агенцијата на Долија, коментирајќи ги предизборните ветувања на председателот на СДСМ Зоран Заев како што е употребата на албанскиот јазик, членот на извршниот и централниот одбор на СДСМ Мухамед Зекири вели дека е убеден оти тие не се трик за привлекување на гласовите и дека тој ќе биде силен глас на албанците во СДСМ. Во моментот кога ќе забележам ретерирање ќе зборувам јавно и нема да молчам, бидејќи не му должам никому, нема да дозволам целта за која се жирав во овој политички субјект да биде злоупотребена, да ме злоупотребуваат мене или гласачите што гласале за него, вели Зекири во интервјуто. СДСМ на овие избори поразот во македонските средини го компензира со победа во некои етнички чисти албански села, но и доби гласови во други области со доминантно албанско население. Мухамед Зекири вели дека врз основа на нивната анализа бројот на албанци што гласале за СДСМ се движи помеѓу 50 и 70 колку што беа и проценките на аналитичарите. Функционерот на СДСМ во интервјуто додава дека албанците повеќе си ја сакале Македонија од самите македонци. Ако не беа албанците и нивните гласови, ова немаше да се случи. Албанците беа сензибилизирани и на најдемократски начин со своите гласови ја спасија Македонија и посведочија со нивните гласови дека ја сакаат оваа земја повеќе од самите македонци, рече Зекири. Официјалните резултати од изборите се резултат на украдените гласови од БЕСА во корист на ДУИ и од СДСМ во корист на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа не е единствената причина, но сосема е доволна да го компрометира изборниот процес како криминален, а власта што ќе биде конституирана врз основа на тие и такви избори за нелегитимна, напиша на својот Facebook портал новинарот Бранко Тричковски. Како што прогнозира новинарот Тричковски на својот Facebook профил, ситуацијата во државава ќе се влошува закономерно и несопирливо. И јас ќе навивам тоа да се случува што побрзо во фантастичните форми што ќе им ги приреди примитивното и примитивистичко изобретателство на чипираните идиоти. Ќе навивам против фудбалската репрезентација на Македонија и против ракометната репрезентација. Ќе навивам пензискиот фонд да цркне, ако може веќе утре, да нема плати за циркузантите што ги напикаа под мислените бироа, напиша меѓу другото Тричковски на својот Facebook профил. Наспроти него, поранешниот пратеник и министер од СДСМ Никола Поповски во дебатна емисија на ТВ Телма изјави дека изборите се чисти, приговори нема и изборниот процес е завршен. Никој
од трите лидери, а тие се најважните, не кажа дека процесот има нерегуларности или дека ќе бара некакво прегласување, што е многу важно. Тоа значи дека нема да има втор круг никаде. Ако добро сватив. Иначе ќе кажа, логично е дека ако нешто мислиш дека ти влие на твојот резултат маргинално и се обидуваш да го промениш, да го најавиш во својот говор, да кажеш дека имаше нерегуларности за кои ќе поднесеме барање. Жалам. Никој не го кажа, тоа значи дека треба да го прифатиме процесот како заврши. Новинарот Бранко Тричковски пак на својот Facebook профил напиша дека официјалните резултати од изборите се резултат на украдените гласови од БЕСА во корист на ДУИ и од СДСМ во корист на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа не е единствената причина, но сосема е доволна да го компрометира изборниот процес како криминален, а власта што ќе биде конституирана врз основа на такви резултати за нелегитимна, напиша Тричковски. Земите од Римскиот басен во Приштина дискутираат за прогресот во прекуграничната соработка на четвртата конференција во рамките на Римскиот процес и ГЕФ Римскиот проект. На сите работни средби на конференцијата, која ќе се одржи на 14. и 15. се очекува да се изврши согледување на развојот на процесот во последната година околу управувањето со Римскиот басен. Четврта конференција во рамките на Римскиот процес и ГЕФ Римскиот проект се одржува на 14. и 15. декември во Приштина. Повеќе од 100 представници на различни институции, министерства, меѓународни и регионални институции ќе бидат присутни на настанот, кој што значи заедничко согледување на активностите во Римскиот процес. Воедно со овој настан се одбележуваат и 5 години од подпишувањето на меморандумот за заедничка визија на Дрим и една година од ГЕФ Римскиот проект. Конференцијата е организирана заедно со третиот состанок на експертските работни групи, кои што се одржува денеска, и 12-тиот состанок на Dreamcore групата, кој што ќе се одржи на 15 декември годинава. На сите работни средби и на конференцијата се очекува да се изврши согледување на развојот на процесот во последната година околу управувањето со Римскиот басен. Ке бидат разгледани и активности околу подготовката на менеджмент планот на Римскиот басен и можностите за координирана акција за управување со заштитените подрачја на ниво на суббасени, вели координаторот на ГЕФ Римскиот проект за Македонија Дејан Пановски. Тој додава дека во рамките на ГЕФ Римскиот проект веќе се работат мониторингот за квалитетот на водите во сливот, социоекономски анализи за сливот, како и тематски извештаи за состојбите со биодиверзитетот, загадувањето и хидрологијата на Римскиот басен. Сето тоа ќе биде во склоп на главниот документ на првата фаза на проектот, прекуграничната диагностичка анализа на Римскиот басен, која што ќе биде пропратена со изготвен стратешки акционен план, вели Пановски. Голем потенцијал за развој на алтернативниот туризам. Од Стопанската комора представија низа стимулативни мерки со цел поголем развој на планинскиот, бањскиот и транзитниот туризам. Освен привлекување на странски туристи, во иднина се повеќе да се става акцентот на домашните. Планинскиот, бањскиот и транзитниот туризам имаат голем потенцијал во Македонија и треба да се развиваат, порачуваат од Стопанската комора, представувајќи низа стимулативни мерки за развој на алтернативниот туризам. Многу е важно на туристичките места, посебно кај што гравитираат туристите, да се организираат повеќе настани, концерти, манифестации, културни манифестации, збиднувања, како би можеле периодите што се вон сезона и во ниска сезона да бидат продолжени и да бидат атрактивни за домашните и странските туристи. Од Сдруженијето за угостителство и туризам потенцираат, освен привлекување на странски туристи, се повеќе да се става акцентот на домашните. Сакаме да ги вратиме домашните туристи, кои што се навистина значаен дел од економијата и од импутот кој што туризмо треба да го има. Во минатото имавме значајни бројки на домашните туристи и како мерка посочивме да се почне со една категорија, со субвенционирање на една категорија на луѓе во сезоната и во ниска сезона.
И ова година најбројни туристи во земјава биле турците, а најголем број ноќевања бележат гостите од Холандија. Покрај нив Македонија ја посетуваат и голем број туристи од Грција, Србија, Бугарија, Хрватска и Албанија. Во организација на невладините организации Порака Нова и Млади Инфо денеска во Струга се одржа панел дискусија на тема предизвици и патокази за социјална, економска и политичка вклученост на младите во Македонија. Панел дискусијата во Струга се одржа во рамките на регионалниот проект Средиште на младински банки на Западен Балкан и Турција, кој ќе се одвива во Србија, Албанија, Македонија и Турција, а со локална подршка од невладината организација Порака Нова. Целта, како што вели Марија Матовска, координатор на проектот, е потикнување на младите за нивна поголема вклученост во сите сфери од јавниот живот. Знаеме дека е тема која што е многу зборена, меѓутоа од друга страна треба да бидеме свесни дека е тема за која што има сѐ уште многу работа, па токму затоа денеска експертите кои што се тука седнати и дојдени со нас ќе разговараат со младите луѓе во Струга на оваа тема. Идејата е да се поттикнат младите да размислуваат дека навистина имаат глас и дека навистина може да направат промени. Дали тоа се промени во областа на вработувањето и економската инклузија, што е една според мене од најважните парадигми и аспекти во нашето живење во општество, дали од аспект на политичкото вклучување, носење младински одлуки или пак нели она социјалното, и тоа не само социјално од аспект на маргинализирани граѓани, туку севкупно на сите млади луѓе во Република Македонија, меѓутоа да ги направиме свесни дека да, млади сме и дека можеме да успееме да изградиме едно поубаво општество. Проектот Средиште на младински банки на Западен Балкан и Турција е поддржан од Европската комисија. И ова година се одржа државниот надпревар Лидер. Лидер е проект кој што започна пред 3 години. Носител Министерството за образование и наука, каде учествуваат ученици од завршните класови. Учениците од Средното училиште Светина Мохрицки се вратија со бројни награди од овој надпревар. И оваа година учениците од Средното училиште Светина Мохрицки постигнаа најдобри резултати на државниот надпревар Лидер 2016 година во Македонија. Надпреварот се одржа во Битола, при што беа избрани најдобрите ученици од машинската, електротехничката и сообраќајната струка. Во сообраќајната струка, нашиот ученик беше без конкуренција, освои најмногу поени и заслужено го освои оно прво место и беше прогласен за лидер на сообраќајна струка во Република Македонија. Тука и во континентет имаме добри резултати. Истите резултати ги повторивме и во останатите струки. Во електротехничка струка учениците се надпреваруваа во 3 образовни профили: компјутерска техника и автоматика, електроника и телекомуникации и енергетика. Нашиот ученик во профилот електротехничар-енергетичар повторно беше најдобар, освои бедливо прво место, останатите беа втори, со мала разлика во однос на првите ученици. За лидер на сообраќајната струка во Република Македонија е прогласен Дејан Коцев, ученик во четвртата година од образовниот профил техничар за патен сеобраќај. Во електротехничката струка Јован Груевски, ученик од четвртата година, освои прво место во образовниот профил електротехничар енергетичар. Владимир Дуковски освои второ место во образовниот профил електротехничар за компјутерска техника и автоматика. Здраво, јас сум Владимир Дуковски, учам во Средното училиште Овој Светина Мохрицки. Јас учествував на надпревар лидер 2016, кој беше одржан во Битола, тамо свој второ место за смерот електротехничар за компјутерска техника и автоматика, исто така освоив второ место за електроструката. Здраво, јас сум Климен Георгиевски, учествував на надпреварот во лидер на струка и освоив трето место на смерот автотехничар мехатроничар. Јас се викам Јован Груевски. Учествував на надпреварот Лидер 2016 година. Се надпреварував во смерот електротехничар енергетичар за поврзување инсталација и освоив прво место. Здраво, јас сум Јован Цетковски, се надпреварував во Битола на Лидер, освоив второ место во струката техничар за компјутерско управување. Здраво, јас сум Байрам Рамадански. Се надпреваравме во Лидер 2016 во Битола, машински техничар, освоивме второ место. Јас сум Дејан Коцев, учествував на надпреварот за лидер на сообраќајна струка и го освоив првото место.
Во машинската струка втори места освоја Байрам Рамадановски во образованиот профил машински техничар, Јован Цветковски во образованиот профил техничар за компјутерско управување, а трето место освои Климент Георгиевски од образованиот профил автотехничар мехатроничар. Учествувавме на надпреварот во Битола, лидер 2016 година, каде што освоивме бројни награди. Учествува ученици од три струки, електротехничка струка, собракајна струка и од машинската струка. Од собракајната струка веќе бевме таму лидер, додека од другите струки освоивме второ, трето место и така натака. Лидер е еден проект кој започна пред 3 години, носител Министерството за образование и наука, каде учествуваат ученици од завршните класови во средните училишта. Во дневникот на регионалната телевизија УДВА, минути за метеа. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно пополнење.